Бесплатни проекти за изградба и отворање на откупно дистрибутивни центри за овошни и градинарски култури. Ова е можноста што ја нуди Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за земјоделските задруги. Проектите веќе се достапни, вели министерот Цветков. Откупно дистрибутивните центри се финансираат од оваа програмата за рулен развој. За да се отвори откупно дистрибутивен центар треба да има некој заинтересирана земјоделско стопанство или земјоделска задруга. Така да во тој правец веќе има голема заинтересираност за отварање на вакви откупно дистрибутивни центри. Ние како министерство изготвивме проекти кои што ќе им бидат достапни на земјоделските стопанства, бесплатно ќе им ги даваме, како за откупно дистрибутивен центар, така и откупно дистрибутивен центар со калибратори со ладилници. Бесплатната изработка на проектите е само дел од поддршката на Министерството. Во таа насока и финансиската помош за поттикнување на отворање на откупно дистрибутивни центри. Парите се обезбедени како преку програмата за рурален развој, така и преку ИПРД фондовите на Европската Унија. Сите заинтересирани земјоделски стопанства кои што сакаат да отворат оваков откупно дистрибутивен центар, слободно нека се јават во Министерството за земјоделие, им стоиме на располагање да им ги изготвиме проектите и комплетно целокупната декомпенсација што им е потребна за отварање на ваков откупно дистрибутивен центар, со тоа што значи можат да користат како од буџетски средства од програмата за рурен развој, исто така може да користи средства од ИПАР 2 програмата, кај што реков е 60-40%, 60% е кофинансирање, значи тоа сакам да им укажам, значи луѓето треба да ги скористат овие поволности. Земјоделците во Република Македонија според министерот се повеќе се соочуваат со зголемениот притисок од конкуренцијата, како на домашниот, така и на пазарите во регионот. Според надлежните, здружувањето на земјоделците во задруги значи зголемување на нивната моќ.